Ето така, во новогодишно рубо, Тања се вклучува во оваа убава атмосфера и за крајот на годината, нашиот познат нутриционист Тања Турунджиева, која што повеќе од две децении е тука да ги инструира, може би, насуките, методите за здрава исхрана, и таа често пати ќе каже, кога надворешните фактори знаат едноставно да не бидат баш наши пријатели, како што сае разгодувањето не може да биде наш пријател и стресот и така натаму, сојузник нека биде главната закуска. Така што денес, вели, замисли, од банана и тиква се прави убава торта, односно закуска која што супер ќе биде и за божикните пости. Како ми велиш, та гама повеќе од вака сега ребрендирано, меѓутоа 23 години... Уште малце 25. 25. Четврт век постоење. Замисли. Уште малку. Замисли. Да те прегрнам. Добро ти уште еднаш. Добро ме најдов, ви благодарам на поканата. Со задоволство. Пред се ми е задоволство и чест секогаш да гостувам во утринска на Тилма, затоа што ги едуцираме луѓето, им се посветуваме максимално во однос на се она што имаме да го кажеме. За цело ова време, за цела оваа сезона, за цела оваа година, готвев оброци кои што ги препорачувам секојдневно во пракса, меѓутоа решив, затоа што идат убави празници, иде Бадник, иде Божик, иде Нова година, нели, решив да направам интересна торта која што е нешто сладко. Годинава ни беше согледа, па да, на крај да ја зачиниме вака со нешто сладко. Многу интересна торта која што е направена единствено тиквата е печена, другото се е нешто што е свежо, измиксано со многу јатки, многу семки, финишот го веќе донесов, меѓутоа за цело ова време додека говориме, ќе подготвиме еден здрав оброк, една здрава торта. Дури има луѓе кои што се ја користат како роденденска торта, затоа што не е ништо што би можело да биде поразлично од тие што се индустријски преработени или направени. Така ја велам здрава роденденска или здрава славска торта. Па еве сега на гледачите да им предочиме еден убав рецепт кој здраво се храни, може слободно да го проба. Кога се договаравме што да подготвам и на кој од старт... Знаеш дека тоа ќе биде? Се мислев, ако ти тикнув во нашиот мовец, се мислев дали да направам пица од амарант, пошто така амарантот ми остана некако оваа година неготвен. Да си го искористиме следната. Да си го искористиме. Инспирација ми беше Боријан, едно дете од 17 години, кој што сам си готви. Браво. Малку зачудувачки за денешните генерации. Со твоја поддршка некаква? Да, апсолутно на режиме на исхрана. Еве, користам прилика и да го поздравам, затоа што ме восхитува со тоа што сам си приготвува, добро, со блага помош на родителите, меѓутоа генерално здраво и му предложив рецепт, самиот си подготви, стварно бе воодушевена од неговата пица од амарант. Што значи дека позитивното влијание за да почнеме здраво да се храниме е секојдневно и се почесто, бидејќи здравјето оно е кое што треба да ни биде приоритет, а знаеме дека здравјето се чува и со здрава храна, физичка активност, здрав ум. И кога сето тоа ќе се комплетира, резултатот е неизбежен. За жал, и пак ќе повторам и ќе апелирам, превентивно проверувајте си го здравјето, ако дојде до здравствени проблеми, тогаш посегнете по здрава храна, физичка активност и нормално се она што следи за да можеме да се рехабилитираме, излечиме или пак да придонесеме да имаме здравје. Без се можеме, без здравје и здрав ум не можеме. Трансформации многу се случаја година, препрестам преку твоите програми. Да, апсолутно. За жал, се повеќе се зголемува бројот на карциноми, за жал. Знаеш дека секој го посветуваш од твои колеги, исто така светски, кои што работат со нутриционизмот, посводачуваат за појава на карциномот се повеќе. Да не збориме за кај нас Македонија, новите бројки беа 20%, има малигни заболувања од ареза годувањето. Тоа знам и пратам, многу малку на овие простори, меѓутоа во секој случај пратам. Повеќе на светско ниво отколку тука, има и доста посковидни компликации. Да не го заборавиме и тоа како последица. Меѓутоа и не бира години, не бира нешто што кога станува збор за здравјето. Меѓутоа, во новата година посакувам
се повеќе да имаме здравје, се повеќе да имаме здрави луѓе, се повеќе да имаме луѓе кои што ќе бидат среќни. Затоа што некако во последно време многу врева депресијата, анксиозноста, негативната енергија која што повлекува континуиран стрес, повлекува едноставно негативна енергија. Кој што честопати знаеш да кажеш, тоа е да се рефлектира на целото, малку попозитивни мисли, малку повеќе работа на себе, малку повеќе гледање светлост во било која темнина, се фатиме за некоја светла точка и додиме напред. И вакви мали промени е многу значени. Да, да. Во последно време приметувам дека, особено младата популација, приметувам дека посегнуваат се повеќе по здрава храна, физичка активност, се вежба доста. Колку и да е, некој ќе каже, побудата е да е помодарство на фешониста, што би рекла? Па не би рекла дека е веќе помодарство кај младината и кај особено. Некако едукацијата се едуцираат и сакат да спроведат. Здравјето се печели на млади години, за да инвестицијата е понатака. Често се едуцираат најразлично, дури сум изненадена колку тоа, кога ќе правиме анамнези или разговор, колку тоа они се упатени во одредени работи, колку сето тоа испрочитале, се едуцирале, го применуваат. Апсолутно, што мене лично многу ме радува. Ме радува се што повеќе почнуваат да се занимаваат со спорт. Физичката активност исто е дел од здрав организам. Како не? Имунитетот се чува секој ден, не од како ќе се наруши. Тоа го зборам веќе долго време, години. Повеќе, така да, рековме 20 години. Така да сакам да кажам дека се радувам на секој оној кој што ќе направи промена во исхраната. Дај Боже што порано, тоа подобро. Дај Боже. Јас честопати го кажам како термин новогодишна резолуција да започнеме со со подготовката за тоа времето. И ова да биде новогодишната резолуција. Од овде да започнеме со Тања Турунджиева и на овој 27 декември доколку не следите. Уживајте во рецептот. Одиме со ќе би сакала помош. Ова е веќе готово. Ова, значи како отприлика, се како изгледаме? Вики, ните тука сме. Еве, ова е всушност на некој начин торт соодветна и за празниците, односно посуди кои што ги имаме во моментот. Еве како изгледа тоа. Полна, прекрасна и богата, што се вели. Ке изискувам помош. Со задоволство. Значи банана, прво ќе ја ставиме тиквата која што е испеков, бидејќи сезоната е на тиква, ќе биде интересна. Што можам да ај, јас ке го. Овај да мечиш. Ајде. Еве ни е сенската кралица. Тука ни е пристигната. И зимска. Како може да препознаем, имаш некако око да препознаеш дали ќе се погоди? Затоа што многу често ми се случило да нема благо. Многу е важно кој тип на тиква, иначе изобилува со големо количество на бета-каротен. Морам да го напоменам тоа. Исто како морковот. Е здрава, да. Во себе покрај бета-каротенот содржи големо количество на C-витамин, на калиум, железо, фолат, бакар, за сите оние кои имаат проблем со анемија, идеална е за решавање на анемија. За диабетичари? Се употреба, да, да. Има низок гликемиски индекс, има многу влакна, сите оние кои што имаат проблем со дигестивен систем, има смирувачко дејство. Може да се користи кај најмладата возраст, уште од по наполнувањето на 6 месеци. Има антиканцерогено дејство, особено за превентивно дејствување кај жените со карцином на дојка и на гениталиите, како и за респираторни, особено за карциномите на белите дробови. И превентивно, затоа што е полно со антиоксиданси и нешто што ќе го дига и ќе го чува нашиот организам од слободните радикали, кои што се причинители за многу заболувања. Има некаде каде што не ја препорачуваш типата кај некој? Па, кај оние кои што е висок калиумот, бидејќи во нејзи има многу калиум и обично кај некој што има одредени бубрежни инсуфициенции, меѓутоа треба да се прати нивото на калиумот. Затоа што сите оние кои што имаат хиперкалинемија не е многу, не е соодветна и не е многу препорачливо, многу да се јаде. Не,
Nije некоја голема количество кое што го содржи во себе, меѓутоа сепак го содржи. Океј. Со овој дел од гмечење завршивме. Ова е на некој начин и една убава основа, така? Баш тиквата и бананата. Тоа и се бара за да се врзе. Сега јас ќе додавам малку какао. Чисто колку да се врзе. За да ја добија компактноста како што излезе домашниот мој рецепт, јас направив да сите што се ставам јатки внатре, за да добие консистентност и компактност. А на крај ќе го украсиме со овие што ги останавме јаткасти и со црвено лобесто овоше кое што даде. За да добие уште поголема сладкост, ставам мед и суво овошје. Се одлучив за сува брусница и сува урма и нормално медот кој што ќе направи едно соединување. Супер. Во сите јаткасти плодови ги има есенцијалните масти и есенцијалните аминокиселини кои што се од суштинско значење даваат, може би енергетска бомба. Именно така и изгледа. Затоа што е нешто што сега да ги чуваме за на крај, да ги украсиме оревите. Може да се стават и не мора да бидат мелени, може да бидат и валани, да добијат искршена форма. Секој зависи то како на кој начин да биде криспи, баш да биде нели да крцка додека си јадете. Прекрасно. Токму така. Прекрасно. Еве ги овдека лешниците и бадемите што ги мелевме. Еве го сувото овошје. Јас ќе ставам сепак, повторно ќе мешаме. Одлично. За да ја добиеме онаа компактна маса, за да видат како би изгледало. Се побарува повеќе да се меша, за да сите состојки кои што ги внесовме се соединат. Таниш, на што да внимаваме сега за празниците? Знам дека често пати знаеш да кажеш... Од преадување. Од преадување и од предпивање. Што да кажам друго. Нашиот менталитет е таков да трапезата секогаш е полна. Да. Тоа не е... Со надополнување постојано. Абсолютно. Со голема залиха. Меѓутоа, и убаво е да биде полна трапезата. Да, ама... Ние сме народ кој што сме големи гурмани. Посветуваме многу внимание, особено сега еве се и славите. Сега се новогодишните празници, сега ние Бадник и Божик ни доаѓа. Па нема практично значи цел декември и јануари со полн со прослави, така? Да, и си го сакам овој период. Колку и да е некој во било каква состојба, сепак нешто се слави, се слави заминување, тоа има сега прослави најразлични и од најразлични типови. Меѓутоа, да пазиме да не се преадеме и да не се препиеме. Именно. А и да се преадеме, да не се случи, да се преадеме и да се препиеме, утре ден, може да се напреден ден на сирова храна, да се внесе, нема да, еден ден нема да, и многу течности. Особено, оне кои што е во алкохолизирана состојба, ги губи електролитите. Обавезно да се обрне внимание. Да се надополни? Да се надополни нешто што е електролит, затоа што се случува електролитен колапс, главоболките си има процедура, ама тоа е некоја друга тема, да не објаснам. Медицинско можеме да препорачаме да се внимава колку е во можност. Често пати знаеш да кажеш за дали есенцијалната храна на децата треба да се биде вклучено месото секој ден и знаеш да бидеш децидна во одговорите, да не се отфрли, исто и како и по возрастните, меѓутоа да се замени, да речеме, со полесен избор на протеини. Мешункасти и така натаму. Да речеме сега... Тоа е избор. Видете, скандинавските земји во послем шестиот месец ја уфрлаат рибата како замена за месото. Си прават некаква комбинација календарска? Значи, си прават... Абсолютно, месото го внесуваат многу покасно. Кај нас, по наполнување на шестиот месец, задолжително треба, пошто за раст на детето се треба протеини, ама не би се сложило дека само протеини. Мора да има правилна комбинација и внес на се што е на овие простори, во одреден период на сирови моменти и разноврсна исхрана. Не е некое помодарство,
за внес на киноа, на амарант, на просо, на хелда. Младите мајки се многу едуцирани и практикуваат. Меѓутоа, не да наполни детето една година, под утре да почне да му дава чипс или да му заменува оброк со смоки или не знам со кој. Значи, ако веќе се создава здрава база на хранење на детето и кога ќе наполни една година да се потруди, или па, не дай Боже, дете што има здравствени проблеми, поддршката, од целото семејство и како е важно во сето она што се треба да го направим. Yes. Значи, од најмали нозе се едуцираат децата. Много е интересно, често знам да држам предавања по детските градинки. И дечињата се нешто што се искрени. Вистинска експресија е тоа, да. И не само тоа, а туку они што ке кажат како некоја реченица, еве неколку убави реченици, ми велат: а зелените топчиња, односно грашакот, ни е храна за нерви. Тоа ги едуцирале учителките, затоа што и така го запомниле грашакот и многу убаво. Грашакот синоним е за нерви. Вика, брокулата и карфиолот се брат и сестра, што е факт. Спаѓаат во иста група на цветни зеленчуци и ете, ни зигра, ги едуцираат што значи здрава храна, што значи консумирање на тоа едно јаболко дневно или повеќе, без разлика на колку ќе се внесе количински, баш и треба да јадат, што повеќе свежи овошје и зеленчуци и разноврсност во исхраната. Јасно, јасно. Значи, подготовката, многу е лесно да се подготви се она што е, ако добро се организира. Што значи дека до добрата организација на семејните, на семејството е како ќе се храниме. Најлесно е да се даде брза храна и исхраната да биде на брзо ниво, така да. Тоа е нешто што постои како факт во многу семејства, меѓутоа се почесто и почесто се готви се апсолутно. Браво за нешто. Еве го она што веќе видливо, така е. Да, основата што е сега. Сето друго е украсување на се она што сакаме да го стокнеме и да го направиме. Прекрасно. Така што ова супер ќе биде и за празниците. Направете поголема количина и ќе имате прилика да се дочекате голем број на пријатели. Па, нема се промовира музика. Нема ништо што е не секојдневно или специфично, така да. Супер. Брзо, убаво, вкусно. На крај ќе оставиме да дегустираат сите што се присутни тука. Така и се договоривме, така и ни беше договорот. Само да те прашам за крај на гостувањето. Задоволно оваа година. Оваа година. Оваа година задоволно ми беше гостувањето на годината. Оваа година ми беше многу активна и имав доста со службени. Со доста патувачки приказни. Да. Меѓутоа службени повеќе. Службени повеќе тоа, да. А оваа година решавам да... Во октомври ми спомена нека декада идеш повторно некаква службено патување. Да, но со бев оваа година имав доста работни обврски. Со тоа што реков 2024-та си посакувам повеќе да имам приватни патувања. Дај Боже, и агендата ми е полна. Верувам дека ќе ми се остварат некои замислени желби, пошто по принцип се она што ќе замислам, гледам да го истерам. А прво да биде здравје, па се друго. Дај Боже. Планови се тие, ако немаме план и некоја цел, нема да имаме реализација. Не, на тело да наше. Визија некоја, така е. Така да прво да сме здрави и живи, па после тоа остварување на плановите, меѓутоа така ми е. Супер. Ако од 2023-та ми беше повеќе на службено, сега малце приватно и да ги угостам и децата. Конечно. Конечно да додам на гости кај нив и малце да се сето тоа изреализира онака како што ми е замислата. Супер. Еве, final touch, шумското овошје за... Како шлак, како јаготката, како нешто што е... Последното нешто за декорација. Последното нешто за декорација и за нешто што е, што е убаво. Таниш. Вкусно, убаво. Прекрасно. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам и вам. Посакувам на сите во новата 2024-та, пошто ова ќе ми биде последно гостување на ТВ Телма. Ама за скоро ќе направиме ново. А се надевам кога ќе се вратам од Виена. Посакувам прво пред се здрави и здрав ум на сите. Малце повеќе позитивна енергија.
повеќе убави моменти и срекни. И чувајте го здравјето секој ден со здрава храна. Толку од мене, од Господ повеќе. Супер, одлична комбинација. Тања Турунџиева беше како за заокружување на 2023 во овој издание на Оброкот на денот.